J.D. Vance ќе биде еден од најмладите подпредседатели на САД ако победи на изборите со Доналд Трамп во ноември. Венс и неговата сопруга Уша се дел од генерацијата на милениумци, демографска група за која истражувачкиот центар Пью вели дека е составена од луѓе родени меѓу 1981-та и 1996-та година. Милениумците во САД се соочуваат со економски предизвици, вклучувајќи високи долгови за студентски заеми и трошоци за домување. Тие се познати по брзото прилагодување на технологијата и беа сведоци на терористичките напади на 11. септември во 2001, за кои Венс вели дека му го променили животот. По 11. септември го направив она што го направија илјадници други млади мажи на моја возраст во тоа време на зголемен патриотизам и љубов кон татковината. Се пријавив во американските маринци. Сара Гарднер од Тексас, која е дел од милениумците, вели дека републиканците се подготвени за Венс. Имаме многу постари политичари во Вашингтон, а некои од нив се таму предолго. Па затоа е одлично да има некој нов со нови идеи, што може да донесе нова перспектива и навистина да ги представува помладите гласачи. Со оглед на тоа што Камала Харис сега е веројатен председателски кандидат на демократите, анкетите за јавното мислење покажуваат скок во поддршката за неа кај помладите гласачи. Новите избори знаеме дека младите гласачи ќе бидат клучни и знаеме дека вашиот глас не може да се земе здраво за готово. Тој глас мора да се заработи. Токму тоа ќе го направиме. Во Калифорнија, Девид Мерас од милениумците вели дека Харис е најдобриот избор за помладите гласачи. Мислам дека таа е свежо лице. Таа ги има квалификациите да ја преземе улогата и може да го победи Трамп. Комбинираните, милениумците и помладата генерација Z создаваат мокен гласачки блок, вели Денора Гетачу, извршна директорка на Do Something, организација која ги охрабрува младите да учествуваат во активизам. Ако излезат да гласаат во ист број како во 2020 година, тие ќе сочинуваат 37% од гласачкото тело. Прво, регистрирајте се за да гласате. Второ, излезете да гласате. Иако милениумците имаат различни политички гледишта, тие генерално се согласуваат за потребата од промени. Гледаме дека Америка пропаѓа како земја. И тоа е така бидејќи луѓето што се избираат не се на наша возраст. Следната генерација се луѓе кои се во своите 20, 30 и нивните 40 години. Зошто имаме луѓе кои не представуваат, а се во нивните од 50 до 80 години? 70% од гласачите милениумци велат дека инфлацијата и трошоците за живот се нивните главни изборни прашања, покажува анкетата на US News and World Report. Економските грижи се рангирани далеку понапред од репродуктивните права, насилството со оружје и климатските промени.